овците се безбедни. Оној што не го поштеди својот син, туку го предаде за сите нас, како нема со него да ни подари и сѐ друго? И колку е тоа прекрасно! Тој не го поштеди својот син, го даде својот син да умре за нас и ќе ни даде сѐ друго што ни е потребно. Некој вели: „Па можеби нема да можам да издржам до крај.“ Тој ќе го направи тоа за вас. Тој ќе ве одржи. Пастирот, знаете, е тој што ги држи овците. И овците се безбедни покрај него. Не затоа што се паметни овци. Тие немаат остри канџи, не можат да се заштитат себе си и немаат големи заби. Тие се мали, беспомошни животни. Ако една мала овца е безбедна, тоа е затоа што таа има прекрасен пастир. И мојот пастир вели дека сме безбедни.